Калифорния, Иберовско Русиново ги вързува природното светско чудо от ендемичен вид – зимзеленото дърво севкоя, кое живее во дворот на училището Никола Петров Русински. Пензионираниот наставник по биологија Благој се сетива дека дрвото е засадено пред три децении. Ова дрво е засадено 1984 година. Тогаш во училището се предаваше и предметот земјоделство. И јас со учениците го засадивме, повеќе дрвца сите тие во паркот, меѓутоа не знаевме дека тоа дрво е секвоја. Потеклото на дрвото е од Калифорнија, раскажува наставникот, кој добро го проучил овој ендемичен вид. Ова дрво, неговата татковина е Калифорнија, во Америка. Таму достигнува висина некои одредени примероци и до 150 метри висина, а во просек околу 100. Пречник на неговото стебло во Калифорнија достигнува и до 40 метри. Денес дрвото во Русиново достигнало висина над 30 метри и засега не представува опасност по зградата на училиштето, туку символ за ова училиште. Толку многу нега нема, бидејќи така дојде и во асфалтниот дел, на тој начин што повеќе го окупуваме, чистим околу него тогаш со учениците, па најверојатно и сега, посебна нега не бара. Ова дрво покрај другите работи по кои е препознатливо нашето училиште, исто така представува заштитен знак на нашето училиште. Во енциклопедиите, севкојата е позната како најголемо живо суштество на планетата и спаѓа во природните светски чуда. Фосилни остатоци од ова дрво се пронајдени во Карпите, а се смета дека постоеле во периодот на Јура пред 180 и 140 милиони години. Денеска преживеале само два вида од ова дрво, а досега се откриени 11.